Почитувани гледачи, добре дојдовте во дневникот на телеканал А1. Следува најавата со дел од содржините за кои ќе гледате во него. Гевгелија доби нов центар за деца со посебни потреби со целосен третман. Прв од ваков вид во Македонија. Ке работи со 30 лица со различни попречености. Завршени се активностите за санација на санитарниот јазол во основното училиште Гоце Делчев во Василево. Ристе Пандев, спортист на годината на Струмица. Наградени најдобрите во струмичкиот спорт. Македонија се искачи на 31-то место на индексот на економски слободи на американската фондација Heritage и влезе во категоријата слободни држави. Извештајот покажува значително искачување на Македонија во рок од една година од 47 на 31 место, додека оценката е подобрена на 70,7 поени. Со овие резултати Македонија е единствена држава од Балканот која се најде во категоријата на главно слободни држави во Европа, во друштво со Германија, Чешка, Австрија и со Ерменија. Во претходните извештаи Македонија беше оценета како умерено слободна држава. Водечката американска конзервативна фондација Heritage секоја година ги рангира државите според критериуми кои означуваат слобода на економијата, која е клучна за просперитетот на државата. Извештајот ги оценува државите според 4 категории: владење на правото, големина на државниот апарат и долгот, ефикасност на регулаторниот режим и слобода на трговијата. Македонија вообичаено највисоките оценки ги добива во гарантирањето на слободен пристап до својот пазар и отвореноста за трговија со други држави, даноците и намалувањето на регулаторните пречки за водење бизнес. Најдобрата оценка во извештајот Македонија ја добива за ниската даночна стапка 91,9 поени. Оценката за големината на државата и државниот долг исто така е над просекот, со посочување дека долгот е на ниво од 38,6% од БДП, а владиното трошење изнесува 32,2%. Оценките за владење на правото на Македонија и носат 67 поени, за почитување на правото на собственост 52 поени, за интегритетот на владата и 61 поен за ефикасност на судството. Од соседните држави Косово и Бугарија се најдобро пласирани на 46-тото и 47-то место во светот. Албанија 65-та, Србија 99-та, а Грција е дури 127-ма. Извештајот е одбележан со тоа што САД паднаа на 17-то место и за прв пат не се меѓу првите 15 држави, што според фондацијата Heritage е резултат на високиот буџетски дефицит и долг, зголемената улога на државата во економијата и растечките регулаторни пречки за водење бизнес. Економски најслободни држави според индексот се Хонг Конг, Сингапур, Нов Зеланд, Швајцарија и Австралија, кои единствени се рангирани во највисоката категорија. На самото дно се комунистичките држави како Северна Кореја, Венецуела и Куба, додека земите зафатени од војни како Ирак, Либија, Сирија и Сомалија не се рангирани. Странските инвестиции во Струмица ќе доведат до намалување на невработеност. Иако се уште трае политичката криза во земјава, сепак странските инвеститори не се откажуваат од идејата да инвестираат во Македонија. Според Данчо Николовски, државен советник за странски инвестиции, решавањето на кризата сепак ќе овозможи поголемо привлекување на странските пари во Македонија. Можеме да почнеме конкретно од една од најголемите инвестиции тука, не само во регионот, меѓутоа можеме да кажеме дека таа беше една од најбитните инвестиции во Македонија. Се работи за компанијата Johnson Controls, односно сега веќе позната како Adient, нели, со ребрендирањето. Johnson Controls првично отвори сопствен капацитет, сопствена компанија во Бунарџик, во Скопје, меѓутоа тука не запра, продолжи со проширувањето. Денеска се наоѓа исто така и во Штип, како Адиент, и како трета фабрика се наоѓа, односно веќе започнат процесот на градба во технолошко-индустријско развојната зона во Струмица. Се разбира, токму и за тоа е отворена оваа технолошко развојна зона.
со цел да се привлечат голем број инострански компании не само во Скопје, него да се направи на диверзификација и во останатиот дел на земјата. Конкретно да се насочам нели за Адиент, се работи за една добра инвестиција за околу 20 милиони евра и они планираат да вработат некаде околу 1500 работници. По обем на инвестиција е нешто слично со инвестицијата што веќе ја направија во Штип. Повторно се работи за една инвестиција од околу 20 милиони евра и таму веќе они имаат вработено повеќе од 1800 луѓе, кои што таа бројка планираме да порасне уште за околу 200 луѓе, така да би се комплетирал еден циклус, нивни циклус од околу 2000 луѓе. Моментално Адиент работи во Струмица, во браунфилд објект, во веќе постоечки објект, околу 600 луѓе се веќе вработени, извршуваат одредено пробно производство и планираме некаде во текот на оваа половина од оваа година, првата половина од 2017 да започне целокупното производство во технолошко-индустријската развојна зона во Штип за Адиент. Со тоа практично би се отпочнал производниот процес на првата фабрика, на првиот капацитет во ТИРЗ зоната во Струмица и се надевам дека тука нема да запре, нормално дека ние постојано работиме на привлекување на што е можно повеќе компании конкретно за регионите надвор од Скопје се разбира. Остануваме на тема економија. Во насока на подобрување на економската клима во Радовиш беше формиран економско-социјален совет. Денес во просторите на општина Радовиш се одржа конститутивна седница за основање на локален економско-социјален совет за општина Радовиш. Основачи на ова тело се општина Радовиш, најголемите синдикати и Сојузот на работодавачи од Република Македонија со своји представници. Задача и улога на ова тело ќе биде да дава соодветни предлози и совети до Советот на општина Радовиш и до градоначалникот на општина Радовиш за подобрување на социјално-економската клима во самата општина. Денеска што конкретно се случува? Денеска, значи, го конституиравме локално економски социјален совет, се утврди деловник за работа и се избра раководните структури, раководните тела на самиот орган. Така, како ќе работиме, на кој начин? Ќе се состанува редовно, месечно, но и по потреба. Ќе разгледува важни прашања од социјално-економскиот живот во општина Радовиш и ќе креира соодветни предлози, ќе подготвува документи, ќе изработи програма, посебни стратегии, ќе учествува во дебатирање за сите значајни проблеми во општината и со можност да аплицира за проекти кои што би го подобриле социјално-економскиот живот во општина Радовиш. Колку члена? Советот брои 12 члена. Голема благодарност до донаторот, значи до Меѓународната организација на труд, која што беше иницијатор и активен поддржувач за формирањето на овој локален економски социјален совет во Радовиш, така што тие дадоа комплетна техничка поддршка за опремување на посебна канцеларија каде што ќе се одвиваат сите средби и седници, исто така и во делот на обуката на членовите и на сите заинтересирани субјекти кои што преку тие обуки ќе добијат сознание и ќе можат активно да придонесат со релевантни предлози во работењето. Отчет за сработеното во 2016 и плановите и проектите за 2017 година даде градоначалникот на општина Василево Ванчо Стојанов. Транспарентното и отчетно работење се заштитен знак на општина Василево. За се што е сработено, сметка ви полагаме вам, граѓаните на мојата општина, бидејќи вие ни ја дадовте довербата, вашите потреби да ги претвориме во реалност, да ги решиме нерешените прашања од сите области, кои се во надлежност на локалната самоуправа и се разбира заедно да го креираме ликот на сите наши населени места. Бројките ги потврдуваат моите зборови, а изградените објекти се неми сведоци кои со своето постоење се потврдат дека во општина Василево во изминатата 2016 година се работело, се инвестирало и се реализирале низа на проекти. Над 30 милиони денари или половина милион евра се реализирани само преку програмата за изградба, реконструкција, одржување и заштита на локалните патишта и улици. Во населеното место Сушево, чија инфраструктура беше уништена во невремето во 2013 година, изграден е Сушевскиот порој со капацитет доволен да ги акумулира водите и од невреме далеко поголемо од она во 2013 година. На поројот изградени се и два нови моста, а паралелно со поројот и во иста должина од 1200 метри изградена е и улица со атмосферска канализација, пешачка патека и осветлување.
Со грант обезбеден од Европската Унија преку ИПА предпристапните фондови асфалтирана е улица во стариот дел на село Владевци, чија должина е околу 400 метри. Во оваа населено место изградена е и канализација и тоа во должина од 600 метри. Согласно потребите, приоритетите и можностите, реализирани се проекти и во другите населени места. Населеното место Дукатино доби повеќе наменско игралиште со кое на сите љубители на спортот им се нуди можност да спортуваат и рекреираат. Опременоста со рефлектори овозможува спортување и во ноќните часови. Населеното место Висока Мала доби нова, комплетно уредена и опремена училишна зграда, додека училиштето во Радичево се придружи на големото семејство училишта од општината, чии простории се загреваат со парно грејење. Во областа на патната инфраструктура ќе биде реализиран, односно асфалтиран, дел од локалниот пат Чанаклија Нова Мала, кој истовремено ќе представува и улица за оваа населено место. По една ново асфалтирана улица набрагу ќе добијат и населените места Пиперево и Нова Мала. А во Василево денеска заврши реконструкцијата на санитарниот јазол и тоалетите во основното општинско училиште Гоце Делчев, финансирано од општината, Меѓународниот центар за меѓународна соработка и компанијата Сокотап. Реконструкцијата опфати и целосна електрична и водоводна инсталација, поставување врати, нов покрив, санитари, молерофарбарски и плочкарски услуги. Буџетот на проектот изнесува 1.100.000 денари. По само еден месец работа, успешно е реализиран проектот за целосна реконструкција на санитарниот јазол во основното општинско училиште Гоце Делчев во Василево. Општина Василево заедно со МЦМС и Сокотап имаат долгогодишна соработка на многобројни зафати, а еден од нив е и овој проект кој вкупната вредност е 1.070.000 денари. Целта на ваквиот зафат во основното училиште е да се подобрат условите во училиштата за најмалите генерации. Во текот на 2016 година со средства на Сокотап, МЦМС и општина Василево успешно го реализираа проектот за целосно реновирање на санитарниот јазол во општинското основно училиште Гоце Делчев. Иако започнавме во подоцнежна фаза на годината, во рок од еден месец целосно беше реновиран овој санитарен јазол. Вкупната вредност на донацијата изнесуваше околу 1.070.000 денари. Она што сакам да го споделам дека кога ги споредивме како изгледа денес санитарниот јазол, односно тоалетите и како беше претходно, можам да кажам дека на право место овие средства беа употребени. Јас денес би морал да изразам една голема благодарност и до Сокотап и до МЦМС за ангажираноста и средствата кои беа доделени на општина Василево и се надевам со единствена цел да се подобрат условите за најмладата популација. Односно, денес решивме еден децениски проблем кој го имавме во изминатиот период. Чувството е многу добро. Прво, бидејќи е убаво да се биде во делови, во области кои што не доближуваат близко до нашите тутунопроизводители. Значи, ние не сме лимитирани од тој поглед. Нашите проекти за социјалната одговорност не се лимитирани само на една област. Ќе разгледуваме понатаму, ќе развиваме. Општина Василево и градоначалникот Стојанов транспарентно и отчетно работат на подобрување на образованието повеќе години. Согласно потребите, приоритетите и можностите, реализирани се проекти во и други населени места. Населеното место Дукатино доби повеќе наменско игралиште, со кое на сите љубители на спортот им се нуди можност да спортуваат и рекреираат. Опременоста со рефлектори овозможува спортување и во ноќните часови. Населеното место Висока Мала доби нова, комплетно уредена и опремена училишна зграда, додека училиштето во Радичево се придружи на големото семејство училишта од општината, чии простории се загреваат со парно грејење. Во ова населено место е уредено и просторот пред училиштето, изјави во својот отчет првиот човек на општината Ванчо Стојанов. И Министерството за образование вложува во подобрување на образованието, изградба на нови и реконструкција на постоечки училишта. Заменик министерот за образование Спиро Ристовски зборува за инвестициите во образованието.
Во изминатите години, владата предводена од ВМРО ДПМН континуирано инвестираше во подобрување на инфраструктурата. Само во, да речем, во овој инвестицијски циклус од неколку години назад инвестирани се речиси 120 милиони евра во подобрување на целокупната инфраструктура. Кога зборувам образовна инфраструктура, говорам за реконструкција и подобрување на веќе постојни училишта, изградби на нови училишта, санации на постојни студентски домови, изградба на нови крила во студентските домови, изградба на нови згради за потребите на високообразовните факултети, високообразовните установи, односно факултетите. Само во моментов имаме некаде околу 30 милиони евра активни инвестиции кои што во моментов се работат и се градат. Се градат спортски сали со исклучително голема динамика и сето тоа резултираше во изминатиот период, во изминатите неколку години со изградба на 74 нови училишта, преку 400 реконструирани и обновени веќе постојни училишта, изградба над отприлика 98 спортски сали, од кои што 64 се само на Министерството за образование, останатите се на Агенција за млади и спорт, подобрување и инвестирање во студентските домови, така да на еден начин евидентни се инвестициите и она што значи транспарентно трошење на тие средства во насока на подобрување и директен бенефит на учениците и студентите. Гевгелија доби нов центар за деца со посебни потреби со целосен третман, кој е наменет за индивидуална работа и третмани со оваа категорија граѓани. Овој центар, кој е прв од ваков вид во Македонија, ќе работи со 30 лица со различни попречености. Проектот ќе се реализира во наредните 3 години и ја чини 290.000 евра. Гевгелија доби нов центар за деца со посебни потреби со целосен третман, кој е наменет за индивидуална работа и третмани со оваа категорија граѓани. Главна цел е зголемувањето на социјалната интеграција и развојот на децата со посебни потреби. Центарот изобилува со активности кои вклучуваат програма за рана интервенција во сензорна соба, терапевтска соба за физиотерапија, окупациона програма за подобрување на животните вештини и работното способување преку повеќе работилници, социоедукативни активности за поддршка на родителите, активности за градење капацитети и развој на стручните лица од центарот, како и активности за социјална инклузија со деца со типичен развој. За отворен го прогласи и освети скопскиот бискуп и апостолски екзарх во Македонија, Киро Стојанов, кој пред присутните истакна дека овој дом е создаден од луѓето за другите луѓе. Пред нас е објект кој е изграден од нас, луѓето, за другите браќа луѓе. Добро е да се присетиме дека денес овде сме собрани во името на оној градител и пазител и дека нему му го доверуваме овој труд на нашите раце. Не би сакале нашиот труд да биде залуден и некорисен во недостатокот на свеста дека нам е над се и во се, додека се градеше ни беше присутен Бог. Овој центар, кој е прв од ваков вид во Македонија, ќе работи со 30 лица со различни попречености. Она што го прави единствено овој центар е индивидуалниот пристап кон корисниците, честите индивидуални часови со стручните лица, програми кои вклучуваат успешни и признати светски методи со докажани резултати и успеси во работењето со децата со посебни потреби, работењето на животните вештини и работното ангажирање најрано што е можно, како и фокусирањето на способностите и интересите на корисниците. За корисниците кои ќе бидат вклучени во повеќе активности на центарот, ќе има обезбеден превоз од нивните домови. Центарот кој е финансиран од Реновабис и Каритис Италија, а спроведен од Апостолскиот екзарх во Македонија, Националната алијанса за лица со посебни потреби Гевгелија и Фондација Полонија од Гевгелија, представува дел од проектот Хабилитис, основање на центар за лица со посебни потреби во Гевгелија и ќе се реализира во наредните 3 години со средства во висина од 290.000 евра. Со предавања за основните хумани вредности кои ги вршат обучени десеминатори, односно активисти на организацијата Црвениот крст од Валандово, го проширува своето членство пред се со помлади членови од основните училишта. Кои се можностите во Црвениот крст, што се целите на организацијата и кои се хуманите вредности кои таа ги пренесува на младите, е целта на предавањата преку активисти на оваа организација, со кои се акумулираат и нови членови пред се од школските установи.
Општинската организација на Црвениот крст во градот Валандово овој месец го посветува токму на предавања кои ги одржуваат низините десеминатори, а со цел да се привлечат нови членови. Значи, десеминатор е активист на Црвен крст кој што ги обработува темите од постанокот на Црвен крст, историјата и движење на Црвениот крст, меѓународното хуманитарно право, законот за Црвениот крст. Значи, тие се основните постулати кои што десеминаторот ги обавува како активист на Црвениот крст. Исто сакам да кажам дека во однос на десеминацијата, општинската организација ова година има планирано 18 работелници, кои што десеминаторот ќе ги обработи со средношколците и основните одделенија, така што веќе од овој месец февруари се планирани активности во основното училиште Јосип Брз Тито и во основното училиште Страшо Пирчево Јосифово. Првата тема на предавањата ќе биде запознавање на децата со историјатот и движењето на Црвениот крст, која е и основната активност на оваа организација. Нашата цел е токму привлекување на членовите од основните училишта, значи од најмалата возраст, а тука тие се однесуваат од 6 одделение до влегување во средното образование. Значи, целната група на млади членови е од 17 години па до 27 години. Значи, според основите на Црвен крст, тие се во категорија на младинци во општинската организација, односно во организацијата на Црвениот крст. Општинската организација на Црвениот крст во Валандово брои околу 100 членови на возраст до 27 години. Вчера вечер во Струмица се одржа манифестацијата избор на најдобри спортски екипи и најдобар спортист. Титулата спортист на годината му припадна на атлетичарот Ристе Пандев, додека Академија Пандев со поединци и екипно во повеќе категории освоија неколку награди. Заменик градоначалникот на Струмица Костадин Костадинов изјави дека поддршката на спортот и спортските клубови во Струмица ќе продолжи и во иднина. Атлетичарот Ристе Пандев е најдобар спортист на општина Струмица за 2016 година. Ова престижна спортска награда неколку години поред оди во рацете на атлетичарот, кој оваа година ја представуваше Македонија на Олимписките игри во Рио де Женеиро. Во негово име наградата ја подигна тренерот Стојанов, кој најави проширување на спортските дисциплини на Ристе Пандев. Значи, уште еднаш голема благодарност во името на Ристе Пандев за ова трета награда поред за најдобар спортист на Струмица. И се надеваме дека ќе продолжиме, како што реков, на доделувањето со промена на неговата дисциплина. Веќе ќе преминеме на дисциплината 200 и 400 метра, од кој се надеваме дека таму сериозно ќе настапиме на меѓународните надпревари, кои уште оваа година на светското првенство во Лондон, кај што ќе бркаме норма за учество и веќе наше размислување, тоест мое размислување, ако се оди како што треба, ако се одвиваат подготовките по оној пат кој што треба да се реализираат, наоѓајќи финансии и сите тие работи, се надевам дека веќе на таа дисциплина ќе имаме сериозни успеси. Академија Пандев со поединци и екипно во повеќе категории освоија неколку награди. Секако дека овие награди представуваат особена чест за нас, затоа што ги добиваме како еден млад колектив кој што обстојува 6,5 години, но во исто време представува и обврска и поттик за успешна работа понатаму. Јас, како што изјавив и порано, сето тоа се должи на макотрпната работа, на фамилиарната атмосфера во самиот клуб, на прекрасните услови безбедени од нашиот собственик Горан Пандев и секако на организацијата која што е на едно завидно ниво. Па да се надеваме, како што реков и на сцената, со Господ напред оваа година да успееме да го исполниме нашата цртана цел да влеземе во прва лига, па со едни добри подготовки се надеваме дека и на подобар пласман и во првата лига. Заменик градоначалникот на општина Струмица им честита на добитниците и истакна дека Струмица како општина ќе продолжи и во иднина да го поддржува спортот. Прво голема е честа да се доделуваат наградите на најдобрите спортисти и спортски клубови во Струмица. Морам да истакнам и да ви одговорам на прашањето кое што ми го поставивте. Општина Струмица е една од првите и општини кои што најмногу инвестираат во спортот во Република Македонија. Општина Струмица издвојува 14,5 милиони денари од буџетот од програмата за спорт за спортот и спортските клубови во општина Струмица. Манифестацијата избор на најдобрите спортски екипи и спортисти на Струмица е во организација на општината. Во
продолжение на дневникот да ги погледнеме информациите од светот. Српскиот претседател Томислав Николич ќе се кандидира повторно на претседателските избори, јави Спутник, а подоцна и Б92 ја потврди информацијата, повикувајќи се на извори во кабинетот на Николич. Српските медиуми јавија дека Николич одлуката за кандидатурата ја донел синоќа на прославата на неговиот 65-ти роден ден. Претходно Тањук пренесе дека од кабинетот на Николич не сакале официјално ниту да ја потврдат, ниту да ја демантираат оваа информација. Кога српските медиуми ја објавија оваа вест, Николич на неговиот Твитер профил напиша: "Нема потргнување ниту повлекување". Покрај објавата на Твитер, тој сподели и фотографија со српскиот премиер Александар Вучич на приемот одржан по повод Денот на државноста, како и фотографија одговорот при тоа што го наведува. Владата на Венецуела го прекина емитувањето на CNN на шпански јазик по критичната публикација на американската телевизија. Националната комисија за телекомуникации соопшти дека морала да ја воведе оваа административна санкција поради репортажите што ги нарече директна агресија. Комисијата не посочи кои репортажи се причината за прекинувањето на сигналот на CNN, но претходно вчера владени представници одржаа пресконференција на која го демантираа соопштението на телевизијата дека венецуелски службеници продавале фалсификувани пасоши во амбасадата на Венецуела во Ирак и на граѓани од земјите од Блискиот Исток, вклучително и членови на терористички групи. Во врска со прекинувањето на сигналот на CNN во Венецуела, БТА подсетува дека пред 2 дена САД наложија санкции за венецуелскиот претседател Тарек Ел Аисјамо поради учество во трговија со наркотици. Началникот на генерал-штабот на турската армија, генерал Хулуси Акар, изјави дека турската војска и сириските опозицијски сили воспоставиле контрола во градот Албаб, северна Сирија. Тој додаде дека се врши деминирање во Албаб, кој беше под контрола на Исламска држава. Вооружените сили на Турција и сириската слободна армија, кои заедно действуваат во рамките на операцијата Еуфратски штит во последните 2 месеца, се бореа за ослободување на Албаб. Следна нивна операција ќе биде ослободување на Рака, главен град на Исламската држава. Малезиската полиција привела маж осомничен за врски со една од осомничените жени убијци на Ким Џонг Нам, доведениот или полубратот на лидерот на Северна Кореја Ким Џонг Ун. Приведениот е државјанин на Малезија, соопшти Channel News Asia цитиран од ДПА. Според податоците на малезиските власти, тој непосредно е поврзан со една од двете жени претходно уапсени за убиството. Полицијата вчера информира дека привела жена со виетнамски документи и дека драга и по други странци. Денеска е приведена и втората жена со индонезиски пасош на име Сити Ајшах. Таа била распозната од видеонаблюдувањето на аеродромот каде беше убиен Ким Џонг Нам, а била сама во моментот на апсењето. Почитувани, тука е крајот на дневникот. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Пријатно.